И поздрав на сите, добро дојдовте во новото видео. Денеска играме GTA Samp и the server is restarting. Сега најде, кога ќе снимам јас, server is restarting. О, еве сме назад и не знам зошто ме изнервира овој компјутеров мој, значи, ретардирано што од сабајле сака да ме нервират. Денеска сум слободен, така ќе снимам едно два-три клипа и денеска ќе снимам и иначе, зошто го правам ово видео и што ќе правиме уствари во GTA Samp? Ќе вршиме мисии, пошто одамна немам вршено мисии. Така да, ново што е додадено HP, ова XP левел, phonebook, да одиме сега да најме некој што мој да ни понуди мисија. Tenpenny, ајде, овој нек ни понуди нешто добро, само да не ме предалеку. Да не ме предалеку. Да видам кај не терат само. Добро, не, кај ова. Кај полицијана блиску е, така да, до таму и таман ќе си позборвиме. До таму и таман ќе си позборвиме, така да ќе е кул. Што имат, како имат, со шо имат, со све. Иначе, ако сакате ќе ви го дам серверов, не ми е проблем. Напишете само во коментари или да ви го оставам во дескрипција, па и онака да ми погледнете на дескрипција. Што треба да направиме сега? Иначе, ако се прашувате како играме, јо, дали, о, од кој ова бе? Види како му е Т20. Опа. Ајде, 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 земај, земај колата, бегај, бе. Бегај, бе, леле, види о мајмун. Добро е. Не сме во толка, да кажам, како се вика, да кажам, не сме во голема опасност. Иначе, о, добро, блиску е и таман име да ја поправиме кола. Опа, зедов 4000. Иначе што ме нервират вамо, ова XP во горе што ви се појавува, тоа е ко на GTA 5, така да супер е серверов, заради тоа има прејаки модои, што е кул. Ретко да се најде некој добар сервер, да речеме, во врска со вакви чуда да имат стаено. Јас не мислев дека во ова видео ќе лежам во затвор. Добро, и да не се зареквам многу. Бегај, ајде. Ајде, што се дешава, не? Кој баг? Опа. Уште една полиција ме бркат. Повеќе не бркат. Имам 28.000 во еден ден ги собрав. И ту вчера само што почнав да онаквам. Така да, ајде да видиме уште една мисија да извршиме, доколку се допаѓат серверов, обавезно мод дог некој ќе видиме, ќе се јавиме кај него, да видиме, ау, како ме бркат полиција. Ајде, бе, ајде. Ако ме фат полиција, глана ќе ме, добро. Иако сакате да се зафркаваме во овој серверов, не ми е проблем, ќе... Ама ме бркат уште, добро. До кај треба да одам? Добро, не ни даде многу далеку, што е кул. Ајде уште ова мисија да извршиме на брзинка. Ако сакате да продолжам со мисииве, едноставно оставете лајк, ако сте дошле до овај дел, оставете лајк, зошто да не. Што викат, бамбо без пари е. Добро, да не треба овој да го топам. Ка, добро, му го зедов ова. Не бркат три полици, боже. Уште, леле, you have committed, а, добро, доброто. Леле, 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 ако ми дојде полиција, ќе ми каже то. Белким не е нешто предалеку. А, пошо мора да брзам. Добро, не е нешто предалеку. Иначе, доколку сакате да речам овој серијал да го продолжам, пошо мисии во GTA San Andreas, колку што знам, немат. Она, да речам, онлайн тешко да најдеш сервер кај што ќе имат, а за офлайн знам дека имат. Не мора да ми кажете во коментар. Кажувам за онлайн, значи, вака сам, кога ќе играш. Опа, уште 4000-дарки. Имав 28.000, имам 33.000 и сега ако не ме фати полиција ќе е баш супер. Само ме интересира дали можам да го земам. Оу, можам Туризмово да го земам. Не, не, не. Сега ќе се фрлев долу в провалија. Значи, Зенторново е, Боже. Овде секој пат да пазам, пошто иначе на овој сервер игравме трки, исто така, а колку се сеќавате, не знам, јадов два пати пипер. Одиме демек да ја поправиме колава, ние одиме да заебеме ова. Да се ослободиме од полицијава. Иначе моите и полиција и све да си работите, ама кој како сакате, уствари. Ајде уште еднашка само. Ама. На спреј. Не знам заш не ми ја тргат ова полицијава. Добро, па сега ќе ме фатит. Се надевам дека уживавте во ова клипче. Ајде да видиме да си поиграме со полицијава. Да си поиграм уште 2-3 минути со полицијава. Еве го. Ау, леле, готов сум. Ау, немој да ме фати. Немој да ме фати. Ау, леле, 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 готов сум, готов. Значи, ако ме погоди ти, оно, не е повеќе полицаец. Не, ше им правам. Изгубени колку се. О, не. Рип, рип кулче. Ви, ви колку ме бркет. Ајде, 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 ајде. Дали се спаси? Барем да ми се поправи колава. А, ме фати. Е, ова, значи, најмногу ме нервира што треба да лежиме, добро, 15 секунди, треба да лежиме, уствари, во ова, в затвор, а онлайн е и одма мој да те фатит, што е баш глупо. Така да се надевам дека уживавте во оваа епизода. Ако сакате уште ги правам овие, да речам, како мисии, оставете лајк, оставете коментар дали сакате уште. Иначе, како се вика оваа играва? Book Cody, таа што беше Comic Book Cody. Едноставно ја поддржавте премногу, фала ви многу. Иначе, таа, да кажам, ја поддржавте повеќе него Minecraft и Samp. Така, едноставно, јас си мислев дека ќе удрите хејт на таа игра, пошто не е, да речеме, 3D, HD и таква работа, туку е 2D, да речеме, и едноставно глупо изгледа, ама е многу забавна за играње. Така да се надевам дека ви се допадна ова клипче, оставете лајк, оставете сабскрајб и ние се гледаме на следното видео. Ра!